Добар ден, почитувани граѓани на Македонија. Јас сум Јорго Огненовски, претседателот на политичката партија Демократи. Ја користам приликата од мое име и името на Демократи да ве поканам да ни се придружите во фронтот за спас на Македонија. 32 години Македонија е уништувана од злосторничките политички структури СДС, ДПМНЕ, ДУИ, нивните полтронски привезоци и нивните политички криминални банди. За жал, ако ние ова не го направиме денес, утре ќе биде касно. Затоа ве повикувам сите чесни Македонци, Албанци, Турци, Власи, Роми, Бошњаци, Срби, Хрвати и сите други македонски граѓани да ни се придружите во борбата да го формираме овај моќен фронт за спас на Македонија. Доста беше 32-годишното плачкање на нашата македонска држава, плачкање на народот, осиромашување, уништување на економијата, здравството, образованието, инфраструктурата, животната средина. Доста беше уништување на животите на пензионерите, кои што се оставени на милост и немилост да живеат со мизерни 12, 13 илјади денари пензија, да немаат пари за лекови, да немаат пари за да си истоплат своите домови, да немаат пари за храна. За жал, политичките партии СДС, ДПМНЕ, ДУИ, како злосторнички здруженија, ова го направија во последните 32 години. И денес бараат од вас, народе, од гласачите, од македонските граѓани, да ги поддржите, да гласате за нив на следните избори. Ние како демократи јасно и гласно кажуваме, овие се злосторници, ајде сите заедно да ги испратиме во мрачната македонска историја, еднаш за секогаш. Затоа демократи ве повикуваат да се обединиме, да го формираме овај фронт за спас на Македонија. Македонија вечна и вековита. Да живее Македонија, да живее македонскиот народ и сите други народи и народности.